Добро вечер и добредојдовте во најновото издание на информативната емисија «Отворено за». Оваа вечер ќе говориме за локалниот економски развој на општините во Република Македонија. Мој и ваш гостин е господјата Билјана Цветановска-Гуговска, државен секретар во Министерството за локална самоуправа. Добре дојдовте. Добро вечер, ви благодарам за поканата денес да сум гостен во вашата емисија. Ова гостување или ова емисија ја започнуваме со прашањето дека со утврдување на надлежностите на единиците на локална самоуправа, на истите им беа доделени и одговорности за поттикнување на локалниот економски развој. Колку општините се снајдоа, успеа и го развиваат локалниот економски развој? Токму така, со префрлањето на надлежностите, со доделувањето на одредени надлежности на општините согласно Законот за локална самоуправа, Општината во Република Македонија добија една исклучително интересна задача, а тоа е да го поттикнуваат локалниот економски развој, кој што во суштина значи интегрирање на различни компоненти од развојот, социјалната заштита, поттикнување на социјалниот развој, потоа поттикнувањето на економскиот развој преку поддршката на мали и средни предпријатија, планирањето долгорочно на развојот во согласно со националните политики и слично. Станува збор за една доста комплексна задача која што сама по себе не може да ја управуваат општините, туку таа зависи од политиките кои што националната власт ги има спрема локалната самоуправа, односно условите кои што со донесувањето или недонесувањето на одредени законски решенија го успоруваат или го олеснуваат процесот на локален економски развој. Оно што самите општини може да го направат е всушност да се адаптираат на обкружувањето во кое функционираат. Доколку од една страна имаме општини кои што за нивна среќа се најдоа во близина на големи индустријски капацитети и на нив им беа малтене отворени вратите за зголемување на стапката на вработеност во овие капацитети, од друга страна имавме општини кои што ја немаат таа среќа и поради нивната неповолна географска местоположба останаа надвор од можностите за поттикнување на вработувањето. Токму во таа смисла, општините се тие кои што треба да изнајдат начини, било едните или другите, со собствени капацитети, со поддршка на програмите на владата, да се адаптираат и да го поттикнат локалниот развој. Во таа смисла, постојат внатрешни фактори, како што ги нарекуваме на општините, а тоа се располагањето со квалитетни административни капацитети, пред се во оделенијата и секторите за локален економски развој, но и финансиската независност на општините. Финансиската независност во смисла покрај за гарантираните приходи кои што општините ги добиваат од централната власт, во смисла на дотации за извршување на одредени надлежности, зборуваме и за финансиски програми на националниот буџет кои што на конкурентна или на неконкурентна основа централната власт ги предвидува. Но не само тоа, зборуваме и за самите капацитети на општините да добијат финансиски средства од поконкурентни извори на финансирање. Било тоа да е од меѓународни извори на финансирање, како што се, например, Европската банка за поддршка за обнова и развој, или пак ИПА фондовите, но исто така зборуваме и за капацитетот на општините самостојно да ги приберат даноците кои што согласно Законот за финансирање на единици на локална самоуправа им припаѓаат. Колку повеќе општините ќе успеат да ги комбинираат овие различни извори на средства, да ги насочат кон реализација на капитални, големи капитални проекти, дотолку повеќе општините ќе бидат успешни. Бидејќи не е доволно да се подпираме секогаш на она што државата го нуди. Секогаш треба да се трудиме да изнајдеме начин како да добиеме нови свежи пари од многу извори на финансирање. Секако тука државата води сметка во кој степен општините се задолжуваат, бидејќи лимитот за задолжување на општините е 30% од оперативниот буџет на секоја општина. На тој начин граѓаните се заштитени од креирање на непотребни долгови кои што општините нема да можат на долги рокови да ги вратат, односно сегашните генерации кои уживаат, да речеме, за сметка на идните генерации. Тоа е предвидено на тој начин што владата дава или не дава согласност преку Министерството за финансии за одредено задолжување. И секако, овдека, мора да се потенцира дека зборуваме за задолжување, за реализација на големи и помали инфраструктурни, меки или тврди инфраструктурни проекти, кои што возможуваат поттикнување на развој. Значи, имаат во себе развојна компонента. А кога станува збор за искористувањето на ресурсите за локалниот економски развој, напоменавте многу подточки, како стоат општините од Вардарскиот плански регион? Дали тие се доволно моќни сето тоа да го искористат? Така, општините од Вардарскиот плански регион всушност го сочинуваат оној дел од мозаикот на
приказната која што јас би ја нарекла успешна приказна, бидејќи сведоци сме дека овие 9 општини во Вардарскиот плански регион во изминатиот период покажаа доста големи и значителни резултати. Иако располагаат со различни административни капацитети, пред се од аспект, например, на број на вработени лица во секторите за локален економски развој, ако во една општина како Кавадарци имаме 11 вработени лица во секторот за локален економски развој, таа цифра се движи до 5 во Росоман и Неготино, 4 во Велес и во Кавадар, во Велес и во Демиркапија. Имаме по едно вработено лице во Лозово и во Чашка, што говори за различен пристап во однос на поттикнувањето на развојот. Но тоа зависи секако и од динамиката на економските случувања во рамките на самата општина. Нормално дека во една општина како Кавадарци, во чија близина се наоѓа Дрексел Мајер, е потребно да имате поголем број на луѓе вработени во секторот за локален економски развој кои што ќе испорачуваат одредени услуги спрема приватниот сектор. Од друга страна, она што е многу битно да се истакне во овој контекст кога зборуваме за капацитетите на општините од овој регион е тоа дека тие предничат со позитивни искуства во однос на општините од други плански региони. Имено, сигурно сте запознаени како телевизија која што функционира на ова ниво, општините од Вардарски плански регион во соработка со Центарот за развој на плански регион ја воспоставија мрежата за инклузивен развој која што беше пример кој што Министерството за локална самоуправа со поддршка на донатори, странски донатори, го реплицираше и во останатите плански региони. Вие имате општини кои што ги препознаа нивните лимити, кои што територијалните граници им ги наметнуваат, значи тоа се мали општини, релативно мали општини, целата територија на Република Македонија е релативно мала, успеаа да ги надминат, значи, тие лимити, да се здружат заедно на заедничка маса, седнувајќи ги притоа и бизнес секторот и невладиниот сектор, да дискутираат за потребите, развојните потреби на овој регион и сето тоа да го предочат во програма и акцијски план кој што и такако добро се реализира. Она што е битно во оваа смисла да се истакне е дека ваквиот пристап, вмрежувањето за развој, не само што овозможува повеќе чинители да се вклучат во развојот, туку овозможува истите да чувствуваат собственост на процесот. Кога вие сте дел од една работа, сакате да ја видите таа работа да биде завршена. Но исто така, кога сте дел од таа мрежа, како што се нарекува, имате можност и да ги канализирате потребите и на оние чии интереси ги застапувате. Било тоа да се лица кои што имаат потреба од некаков полеснет пристап до одредени услуги кои што ги пружаат општините, дали во физичка смисла или пак во друга смисла, било да сте бизнис заедница која што има потреба од некакви информативни настани или пак обуки во одредена област. На овој начин, преку ваквото здружување, тие успеа да пренесат една успешна приказна која што ние ја препознавме како Министерство, ја наградивме како најиновативна практика, и при тоа истата веќе ја реплицираме во останатите плански региони. Во 5 региони веќе се воспоставени вакви мрежи, по примерот повторно ќе посочам на општините од Вардарскиот плански регион и Центарот за развој на Вардарски плански регион, а останатите 3 ќе бидат поддржани со средства од Европската унија во рамки на еден поголем ИПО проект кој што ќе почне да се спроведува оваа година. Дали тоа што еве општините од Вардарскиот плански регион покажаа нешто иновативно? Покажува дека и самите локални самоуправи, и самите луѓе кои што работат на локалниот економски развој се обидуваат на некои сосема поинаков начин да го развиваат економскиот развој на општината од која што доаѓаат. Напоменавме во Квадрат 11, во Лозово само 1. Значи и општините според големината се тука некаде. Токму тоа, ако ме следевте внимателно, веќе потенцирав дека самото деловно обкружување диктира на кој начин вие како општина ќе се справите со предизвиците кои што обкружувањето ви ги носи. Но исто така, битно е да се надминат тесногледите очекувања на општината преку воспоставување на ваков тип на меѓуопштинска соработка. Вие го имате примерот за меѓуопштинска соработка помеѓу Кавадарци и Росоман, каде што се споделуваат државни службеници за собирање на даноци, што двете општини ги чини заштеда, ако можеме така да се изразиме. Меѓутоа, тие имаат дополнителни финансиски средства кои што потоа ги употребуваат за реализација на поголеми и позначени проекти, од кои што граѓаните како крајни корисници, бидејќи така треба да ги гледаме општините како испорачатели на услуги, од кои што граѓаните имаат услуги, од кои што граѓаните имаат корист. Всушност, тоа успеа да го направат општините од Вардарскиот плански регион. И секако дека позитивните искуства се прелеваат од една во друга општина.
На крајот на криштата не е ни толку битен бројот на вработени лица, битна е енергијата со која што луѓето пристапуваат и со која што работат. Вие можете да преземете и готов проект од друга општина да го преадаптирате на собствените потреби и да успеете да излобирате да добиете средства од разни извори на финансирање. Значи, битно е да се има поголема слика за тоа каде сакаме да се движи општината, а реално во Вардарскиот плански регион сите општини имаат стратегии за локален економски развој, има програма за развој на Вардарскиот плански регион, каде што јасно се утврдени приоритетите и стратешките цели на секоја од овие општини и заедно во рамките на планскиот регион. Споменавте центри за развој на планскиот регион. Во изминатите три години Министерството за локална самоуправа го спроведуваше и проектот Регионален бизнис центар. Таков бизнис центар беше отворен и во Велес. Дали резултатите кои што во првите години од работењето се постигнати се според очекувањата? Токму така, Министерството за локална самоуправа од 2015 година, крајот на 2014 започна со поддршка за воспоставување на единици во рамките на центрите за развој на плански региони, наречени регионални бизнис центри. При тоа внимававме да не се поклопиме со работите кои што мноштвото на институции на локално и регионално ниво ги вршат во однос на поттикнувањето на предприемништвото и поддршката пред се на малите и средни предпријатија. Беа воспоставени 8 регионални бизнес центри кои што се уште функционираат и ќе продолжат да функционираат, таква е нашата идеја, во кои што беа вработени со финансии од Министерството за локална самоуправа по едно лице, кои што пак со поддршка на донатори, Програмата за развој на Обединетите нации на почетокот, а сега Швајцарската развојна агенција, ќе реализираат одредена група на активности, заеднички, но и засебни во зависност од потребите на планскиот регион. Беа организирани низа на советодавни настани, информативни средби, кои што самата бизнес заедница порача дека е потребно да бидат испорачани. Значи, бесплатно за бизнес заедницата, пред се за малите и средни предпријатија, повторно ќе повторам, бидејќи ние имаме концепт дека малите и средни предпријатија се тие кои што се најблиски до територијата, се тие кои што овозможуваат подолгорочен и одржлив развој, се заснуваат на врски на доверба и успеваат да го сврзат ткивото, социјалното ткиво, онаму каде што функционираат. Освен ваквите обшти функции кои што ги вршеа, овие бизнес центри испорачаа и конкретни производи кои што ќе им бидат од корист на самите општини во планските региони, но и на националните институции и на промоторите и на амбасадорите во странство. Станува збор за водичи за странски инвестиции, станува збор за збирки на индустријски зони, станува збор за интерактивни веб портали каде што секој еден заинтересиран од земјата и од странство може да добие дополнителни информации околу потенцијалите за инвестиции, слободните индустријски зони, спецификите на човечкиот кадар со кој што располага одредена зона и слично. Од таму, доколку се земе вака комплетната слика, може да се каже дека овие регионални бизнес центри во рамките на центрите за развој на планските региони се надоврзаа на приказната која што владата во изминатиот период ја спроведуваше, а тоа е привлекување на што е поголем број на странски инвестиции. Бидејќи поддршката на малите и средни предпријатија домашни е битна, но исто така е битно да се активираат што е можно поголем број, поголем износ на надворешни средства кои што ќе се донесат и ќе се инвестираат во една општина. Малите и средните предпријатија од иницијалните проценки на задоволството што го направивме во изминатиот период покажаа дека се исклучително задоволни од ваквиот пристап, бидејќи преку прашалници им беа скринирани нивните потреби и беа организирани специфични обуки врз основа на нивните барања. Значи, тие обуки и тие инфоденови се разликуваа од регион во регион, нормално како што се разликува и типот на индустријата која што функционира во даден регион. Но она што е најбитно е да се истакне дека ние продолжуваме со овој проект и идејата ни е во таа насока да работиме и оваа 2017 година. Средствата за вработените лица се веќе обезбедени и веќе се обезбедени средства од Швајцарската развојна агенција за реализација на конкретни активности. Минатата година завршивме успешно со подготовка, но и реализација на мерки од регионални стратегии за иновации, кои што и такако дадоа слика каде треба да се движат иновациите на регионално ниво, но дадоа и рамка која што ќе им овозможи како на националните институции, така и на општините да аплицираат за добивање на одредени фондови, бидејќи знаете дека во подготовката на проектни апликации секогаш е многу битно да се надоврзате на некој стратешки документ, било локален, било национален. Овие стратегии се во согласно со националната стратегија за иновации и во таа смисла се многу добра основа за мобилизирање на дополнителни надворешни средства. Напоменавте дека и планските региони активно се вклучени со локалната самоуправа во економскиот развој.
Кога станува збор за Врдарскиот плански регион, за центарот на Врдарскиот плански регион, со средства обезбедени и преку оваа институција, во Велес и во Неготино, се изградија индустријски зони. Примерите продолжуваат и понатаму, какви се информациите со кои што вие располагате, дали и во наредниот период центрите ќе добиваат финансиски средства за да продолжат да работат во таа насок? Така, центрите за развој на планските региони, всушност, се нашите, јас често ги нарекувам истурени канцеларија, ако не е така според законот, тие се независни, формирани од општините, меѓутоа го зборувам тоа од чувството на близкост и од добрата соработка, исклучително квалитетната соработка која што ние имаме со нив. Во конкретно преку буџетот на Министерството за локална самоуправа, почнувајќи од 2009 година, во развојот на регионите, општините се разбира, беа вклучени, беа всушност предвидени и реализирани над 14 милиони евра. Оваа година, пред два дена, Министерството за локална самоуправа предложи на Советот за рамномерен регионален развој, со кој што председава подпредседателот на владата задолжен за економски прашања, и веќе донесе одлука за доделување на дополнителни средства за 2017 година, од кои што 18 над 18 милиони денари се наменети за Центарот за развој на Врдарскиот плански регион. Токму така, во изминатиот период, овој центар, во согласност со насоките кои што ги добива од Советот за развој на планскиот регион со чинот од градоначалниците, успеа да спроведе мноштво на значајни регионални проекти од регионален карактер, како што напоменавте и вие, зоната техничка документација, првично имавме за зона Краслари, потоа имавме документација, тоест инфраструктурен зафат во оваа зона, техничка документација за зоната во село Мамутчево, потоа индустријска зона во Неготино и слично. За годинава Советот на градоначалници преку центарот одлучи да аплицира за добивање на средства за три проекти, од кои што едниот е наменет за заштита на животната средина на езеро Младост со цел прочистување на водите кои што доаѓаат во ова езеро, потоа едниот е за регулација на речното корито на река Луда Мара во Кавадарци, а третиот проект е всушност инфраструктурно уредување на етно селото, или како се нарекува, Клисура, етно село. Всушност станува збор за регионални проекти од различен тип, едниот за заштита на животната средина, едниот инфраструктура, на другиот пак за поттикнување на туризмот. Всушност тоа е и лицето на развојот, различни димензии, во различни интервенции, во различни сектори кои што на крајот ја даваат интегралната слика за еден развиен регион. Извинете, само би сакала една дополнителна работа да истакнам во поглед. Кога зборуваме за развојот на регионите, кога зборуваме за работата на центрите, најбитна работа која што треба да се свати е секако реализацијата на проекти. Но најбитното е дека овие совети за развој овозможија на иста маса да ги седнете градоначалниците, да преговараат и да одлучат кои ќе бидат развојните приоритети на регионот, да ги надминат нивните интереси во рамките на една општина и да ја гледаат поголемата слика. Бидејќи ако вие креирате услови за туризам во една општина, секако дека како спиловер ефект ќе има и во другите општини. Туристите ќе доаѓаат и ќе ги бараат и помалите битни работи да ги видат во регионот. Она е најбитното што ние сакавме да го направиме со Законот за рамномерен регионален развој. Всушност, успеавме да го направиме со воспоставувањето на советите и тие успешно ја испишуваат приказната за рамномерен развој. Се разбира, некои региони предничат во тоа. Например, доколку го споредиме Вардарскиот со останатите, има многу, многу повисок степен на соработка помеѓу градоначалниците, посебно, например, од Полошкиот, каде што навистина тешко се одвиваат овие активности. Напоменавте дека можно е да доведување на преклопување на надлежностите кои што ги имаат регионалните бизнес центри и надлежните сектори за локален економски развој во општините. Дали ова значи, за да немаме преклопување, дека тие мора да бидат постојано во соработка? Како две тела, меѓутоа, кои што, иако се нели различни институции, но да работат како едно? Така. Европските и светските искуства покажуваат дека колку е подиверсифицирана институционалната структура, односно колку повеќе квалитетни институции постојат во една територија, толку се поголеми можностите на развој, за развој.
Секако ние внимававме да не се преклопуваат функциите и не се преклопуваат, бидејќи реално и центрите за развој на планските региони и регионалните бизнес центри имаат со закон утврдени надлежности кои што се разликуваат од оние кои што ги имаат општините, посебно секторите за локален економски развој. Нивната взаемна функција, нивното взаемно делување е всушност кохерентно едно со друго. И доколку локалниот секторот за локален економски развој е фокусиран пред се на испорачување на одредени услуги или планирање на развојот во општината, центарот за развој и регионалниот бизнес центар всушност ја има улогата на вмрежувач. Ја има улогата на олеснител, на проток на информации, на добивање на информации за различни извори на финансирање, различни можности на обезбедување на финансирање, но и разгледување на како заеднички да се настапи во однос на добивањето на истите тие фондови. Оттаму зборуваме за комплементарни, а не за контрадикторни улоги во процесот на развој. И повторно ќе нагласам, колку се поефикасни институциите, колку е поголем нивниот број и секако да не се преклопуваат, толку ќе биде поголема и можноста за развој. Кога станува збор за локален економски развој, не се мисли само на развој на индустријата, не се мисли само на развој на туризмот, на развој на земјоделието. Тоа е една комплементарна нели целина. Што е оно што Вардарскиот плански регион го има како потенцијал да го развива? Дали да се насочиме кон туризам, дали кон индустрија или пак земјоделие имајќи во предвид дека тука ние тикве шијата? Така, значи Вардарскиот плански регион со самата негова местоположба и со среќата која што има низ него да поминува Европскиот коридор 10, има навистина извонредни, исклучителни услови и потенцијали за развој. Вие напоменавте, има и потенцијали за развој на туризмот, има доста индустријски капацитети, пред се во прехранбената индустрија, но ја имаме тука и винската приказна, каде што успешно функционираат доста винари во различни општини од регионов. За да се испише успешна приказна, не секогаш е потребно да се определите за една од овие можности кои што се наведени. Туку е битно комплементарно истите да се поддржуваат и да се спроведуваат. Секој да си го најде своето место во приказната. Имаме конкретни политики за поддршка на земјоделието, имаме конкретни политики за поддршка на туризмот, имаме конкретни политики за поддршка, ако сакате, и на винскиот, на винската, винарската гранка, ако можеме така да ја наречем. Во досегашното функционирање се покажа дека со промената на трендовите на светската мапа со различните потреби кои што надоаѓаат, бидејќи доколку порано туристите беа повеќе определени за познати локации, сега се повеќе се отвара мапата на нови неистражени дестинации и тука Вардарскиот плански регион има многу што да понуди, бидејќи навистина располага со досега невидени и недоволно истражени локалитети, се разбира кои што централната и локалната власт работат на тоа да ги промовираат. Токму тие истите се споменати и во овие материјали за промоција на регионот кој што претходно ги споменав. Тоа е едниот дел. Другиот дел е инвестирањето и поттикнувањето на надворешни инвестиции во регионот. Доколку ги имаме прехранбените индустрии како основа со која што располага Вардарскиот плански регион, ги имаме и олеснителните околности, поволните услови за инвестирање во индустријските зони и се овозможува истите тие да бидат надградени. Вардарскиот плански регион, потенцијалите со кои што располага, општините во него, со потенцијалите со кои што располагаат, се исклучително добра основа и тоа и такако го користат во изминатиот период, а се надевам дека таквата пракса во соработка со централната власт ќе продолжи и во наредниот период. Господјо Куговска, на самиот почеток кажавте дека целта е локалната самоуправа или на целиот регион, локалните самоуправи да можат самостојно да го развиваат економскиот развој. Но се уште не сме дојдени како држава во таа фаза. Се уште локалните власти зависат од централната власт. Колку владата помога во локалниот економски развој? Владата на Република Македонија, сведоци сме дека во изминатиот период спроведе многу политики, многу големи реформи кои што ја направија Република Македонија топ реформатор според Doing Business, а вие знаете дека и сега скоро излезе и рангирањето на Heritage фондацијата која што Македонија ја смести на 31-то место во конкуренција на 186 земји.
Тоа само по себе говори за посветеноста на владата во креирањето на услови кои што им се олеснителна околност на општините и во привлекувањето на странски инвестиции, но и во креирањето на подобри услови за функционирање на домашните предпријатија. Освен овие правни олеснувања, законски олеснувања, зборувам овдека и за законот за бесправно изградени објекти, законот за градежно земјиште, кој што им дадоа многу поодврзани раце на општините во споредба со предходно, можеме да ги споменеме и многуто инвестициски програми на линиските министерства, кои што, од кои што бенефит влечат општините, било на конкурентна, било на неконкурентна основа. Програмите за развој на Министерството за транспорт и врски, Министерството за животна средина, Министерството за земјоделие, Министерството за економија и слично. Исто така, поддршка на кластерингот, кој што го спроведува Министерството за економија, поддршка на женското предприемништво, на младите предприемачи и слично. Во изминатиот период беа несомнено инвестирани многу средства во подобрување на општата инфраструктура. Пред се зборуваме за локални и регионални патишта, изградбата на повеќе автопати и експресни патишта низ земјава, планот е да се продолжи со таа динамика. Така што, на вистина, општините кои што се многу мали во Република Македонија, бидејќи самата Република Македонија, доколку ја земеме во рамки на Европска Унија, представува само еден регион на ниво на НТС-2, тоа се статистички единици, како што ги нарекува Европската Унија, мораме да бидеме свесни дека мора да постои еден кој што ќе управува со бродот, а тоа е владата, во која што насока ќе се движат општините и кои што ќе ги следат добрите пракси, кои што некои општини од соседството и во рамките на нашата држава ги имаат. Во таа смисла, инвестициските проекти кои што ги спроведоа сите овие министерства и други институции кои што не ги споменав во интерес на времето, им овозможија на општините да мобилизираат средства. Доколку вака во цифри сакаме да се изразиме, тргнувајќи од 2005 година, општините располагаа со приходи од 5,9 милиарди денари. Денес, последните податоци со кои што располагаме, во 2016 година, општините располагаат со приходи од над 30 милиарди денари. Тоа говори дека за повеќепати е зголемен приходот со кој што располагаат општините. Било тоа да се фондови од националниот буџет, било да се фондови од меѓународни институции. Самото мобилизирање на повеќе средства, како што напоменав на почетокот, им дава на општините за право да кажат дека успеале да реализираат значителни мерки во локалниот економски развој. Има разлика тука помеѓу поголемите општини, пред се со седиште во урбана средина, и помалите општини, пред се со седиште во рурална средина, меѓутоа не секогаш тоа е и лимитирачки фактор. Имаме примери на мали рурални општини кои што навистина покажале извонредни резултати и кои што навистина покажале како една единица на локална самоуправа треба да го концепира и да го спроведува локалниот развој. Повторно ќе се вратам на нашиот регион. Што говорат досегашните искуства, што треба да направат или во која насока треба да се движат општините од Вардарскиот Плански регион, доколку сакаат да имаат поголем економски развој? Земејќи ги во предвид светските трендови во кои што единиците на локална самоуправа, локалната самоуправа, локалната власт како таква се движи, тогаш повторно ќе се навратиме на разговорот дека градењето на култура на доверба, на врски на доверба и разбирање е секогаш најбитниот фактор во мобилизирањето на потенцијалите. Новите трендови кажуваат дека секоја општина треба да се фокусира на ендогените потенцијали, на потенцијалите со кои што располага во рамките на самата општина. Но исто така треба и да развива капацитети да ги адаптира знаењата кои што доаѓаат од надвор со цел да може да ги примени во својата општина. Ми дојде сега еден пример кој што исто укажува на тоа дека општините од регионов се доста во текст со случувањата кои што ги диктира светскиот тренд во локалната самоуправа, а тоа е за една иницијатива која што општините од Вардарскиот Плански регион заеднички со општините од Источниот Плански регион планираат да ја спроведат. Именно тие веќе имаат идеја за развивање на технолошки парк. Република Македонија е мала по територија. Ние на територија на Република Македонија не би требало да имаме повеќе од еден до два вакви технолошки паркови. Доколку самите овие градоначалници во соработка со Центрите за развој на планските региони ја сфатиле поентата и веќе утврдиле
територија, односно парцела каде што ќе се реализира оваа идеја, тоа веќе говори за свесноста која што градоначелниците од овие региони ја имаат во однос на потребата од поттикнување на развојот од долу нагоре. Ова е многу скап зафат и многу чини дури да и се изработи физибилити студија. Она што во моментот е направено е некоја предфизибилити студија. Меѓутоа се работи со наша поддршка, со поддршка на Министерството за локални, со поддршка на меѓународни донатори, да се добијат средства за разработување на физибилити студија, а се разбира потоа со Господ напред и да се реализираат активностите кои што во неа ќе се предвидат. Кога станува збор за локалниот економски развој, да напоменеме дека тој во одредена мера се развива и со средства од ИПА фондовите. Колку македонските општини сте подготвени да ги искористат и како оди процентот на искористеност? Дали можеме се уште повеќе и повеќе пари да искористуваме од овој фонд? ИПА фондовите на македонските општини им нудат многу можности. Пред се од аспект на Министерството за локална самоуправа и ИПА програмите за прекугранична соработка, конкретно се наменети за општините и за други чинители кои што функционираат на локално ниво. Било да се јавни институции, како здравствени домови, културни домови, училишта, или пак да се невладени организации, па и бизнес дружења. Во досегашното спроведување на овие програми кои што ние како Министерство ги спроведуваме, имаме доста висок степен на искористување на ИПА фондовите. Се разбира, тоа се разликува од програма до програма и најверојатно тоа зборува за блискоста која што општините ја воспоставуваат со соседните земји. Имено, Република Македонија е вклучена во имплементација на 5 програми за прекугранична соработка со соседите и една транснационална, а поново таа е Балкан-Медитеран програма. Се покажува дека најголема искористеност имаме со Република Бугарија, над 95% од средствата кои што беа ставени на располагање се искористени, а исто така огромен број на финансиски средства беа имплементирани и во соработка со Република Грција во рамките на заедничката програма за територијална соработка. Во рамките на оваа програма во досегашниот период на имплементација беа мобилизирани за македонската страна зборувам, значи за чинителите од македонската страна на границата, над 10 милиони евра во досегаш од период на спроведување, од 2007 до 2014 година. И кога ќе земете во предвид дека тоа се проекти кои што се од 200 до 300 илјади евра, значи значителен број, огромен број на проекти се спровеле, кои што имале значителен импакт во локалниот и во регионалниот развој, бидејќи тоа се средства кои што Европската Унија ги дава и кои што ние како влада надополнуваме со 15% кофинансирање, сушност станува збор за неповратни грантови и е многу битно истите да бидат искористени. Вие овде во овој регион кој имате примерот на Велес, кој што во соработка со Прилеп спроведоа проект за енергетска ефикасност. Го имате примерот на Ценет, Центарот за туризам во Демиркапија, каде што се обнови цела една зграда која што представува основа за развој на туризмот во Вардарскиот планински регион. Јас бев многу пријатно изненадена кога пред некој ден на седниците на Генерален колегиум на државни секретари погледнав во мерките за поддршка на кластерингот на Министерство за економија без никаква меѓусебна координација на националните институции, Сдруженијето Ценет во туризмот имаше беше вклучено во реализацијата на овие мерки, што говори дека со пари и на државата и на европските фондови сме воспоставили институции кои што знаат каде одат и кои што реално имаат веќе импакт во креирањето на подобар локален економски развој. Господја Цветановска, Гугоска, се наоѓаме во еден временски политички период кој што не поволен е за економскиот развој, ниту за локалната самоуправа, но ниту за на централно ниво. Сепак нас не очекуваат и локални избори. Во овој временски период пред одржување на локалните избори градоначалниците ќе бидат малку лимитирани во своите активности. Дали тоа може би во некој процент ќе придонесе за намалување на економскиот раст, барем она што е планирано од година во година да се работи. Сепак да не заборавиме дека повеќе од две години имаме политичка криза во Република Македонија. Токму така, последните две години беа одбележани од креирана криза на политичко ниво, која што за жал се прелеа и во останатите сфери, бидејќи многу инвеститори кои што беа заинтересирани да инвестираат во Македонија ги одложија или ги откажаа нивните инвестиции. А и сведоци сме дека поради случувањата, распишувањето повеќе пати на избори, па одржување, неодржување на избори, ги доведе и градоначалниците, меѓу другите, во ситуација да мораат да ги одложат планираните инвестиции на локално ниво.
Знаете дека има процедура за барање на добивање на согласност до антикорупцијска, па тоа да помине, па да се добие повратен одговор, па да може да се распише јавна набавка и слично. Сето тоа ја намалува ефикасност и ефективноста на локалните институции не по нивна вина. Ние мораме да бидеме свесни дека градоначалниците беа доведени во неповолна состојба, како и многу други и бизнис заедницата и слично во овие години. И секако дека тоа мора да се изнајде начин што е можно побрзо да се реши. Нашиот став е дека се потребни што е можно поскоро одржување не само на локални избори, туку и на парламентарни избори, со цел да се затвори веќе ова поглавје на нестабилност и криза, и што е можно побрзо да се вратиме повторно на нашиот пат кон евроинтеграциите, кон градење на стабилна економија, кон креирање на повеќе работни места, кон овозможување на локалниот развој. Локалниот развој е комплементарен со националниот развој. Доколку националниот развој има застој, тоа нормално се отсликува на локално ниво. Затоа дајте што е можно побрзо да излеземе од овие наметнати услови на криза и да се вратиме повторно на нашата определба за поголем, подинамичен и посеопфатен одржлив развој. И за самиот крај да резимираме за целата оваа емисија, Македонија има можности за економски развој, општините може да ни бидат многу богати, но необходно ни е само разрешување на политичката криза. Токму така. Политичката криза, за жал, како што споменав, се прелеа во многу сегменти на нашето функционирање и влијаеше на тоа да многу работи кои што беа планирани се одложат на пократок или на подолг период. Политичката криза, очекувам дека во најскоро можно време ќе биде разрешена со одржување на нови избори, со добивање на стабилна влада и со тоа предходно нормално или истовремено одржување на локалните избори со оглед на фактот дека сме во предворието на локалните избори, при што ќе имаме целосно ефикасни институции на локално и на национално ниво, кои што ќе не вратат повторно на патот на кој што бевме далеку завлезени, но за жал по моментов сме стопирани. Господјо Гуговска, јас ви благодарам што оваа вечер бевте заедно со нас. Благодарам и на нашите гледачи кои што беа дел од оваа емисија. Економијата е таа која што е многу важна за развојот на државата, развојот на општините. Се надевам, како што рековте, дека поскоро ќе имаме и стабилна влада и нови нормално избори во локалните самуправи, а понатаму ќе се проложи онаму каде што се запре на развојот на економијата. Ви благодарам уште еднаш за поканата. Почитувани гледачи, ова беше се Отворено за информативна емисија во која што гостин беше доктор Билјана Цветановска-Гуговска, државен секретар во Министерството за локална самоуправа. Благодарам за вниманието и пријатно.